15. юли 2018, Господово лето. Ово е патот за Нелица, а ово е крстот. Крстот, кобното место, каде на 1 април, ова не е априлска шеја, 2018, Господово лето, загина Стариевски Стефан, дедо Боже. Ова е почета, спомен почета, посветена по негово име, на местото каде што загине големиот патриот, родолюб, човек кој си ја сакаше својата татковина Македонија пред се, и кој трагично животот го заврши на ова место. По денешен ден, после 3 месеци, не спомен поче поставија неговите другари на ова место, секој планинар да му оддаде почит, да се сеќава. Стариевски Стефан, под псевдонимот Дедо Боже, дори цвеќе му ставија, имаше и планинари од Прилеп. Така другарите се поштоваат, се сакат, без разлика на партичко заобедување или кој за кого навил. Вечна ти слава, Стариевски Стефан, Дедо Боже. Ние сме од помладата генерација, но знаеме да почитуваме. Но умен обележи на луѓето, великаните. Значи, без разлика дали си планинар, дали си спортист, дали си политичар, дали си поет, што и да си, мора да си љубиш татковината, Македонија пред се, што и да си, дали си лево или десно ориентиран, Македонија пред се. Слава ти, великан. Зевс во поздравува од својата прекрасна Македонија. Во чест на Стариевски Стефан, Дедо Боже, денес беше спроведен планинарски марш од селото Лавец до Неолица, неговата омилена дестинација. А тука згасна и се подпре на овој крст на каменот врежен Стефан. Неговиот дух остане до секогаш овде. Прекрасно место за почивање. Нека почива во мир. А неговото тело е сместено во гробовите. А неговата душа тука е се уште во Неолица. Шета низ прекрасните убавини низ Македонија. Тоа е родолјубот. И се сакаше својата татковина. Поздрав. Од Зевс, тој мора ово да го видите. Иако дупки, како во секоја историја, тоа така секоја земја има, се предавајте, бидете тврдокорни и останете. И како Стариевски Стефан, Дедо Боже, сакајте си ја својата татковина и ќе бидете овеликовечени и незаборавени. Незнајно не напушти Стефче, ќе се сакјаваме на тебе. Почивај во мир, Стефче. Горем родолјуб на својата татковина Македонија. Поздрав.